Почитувани пратеници во Собранието на Република Македонија, почитувани министри во владата на Република Македонија, почитувани градоначалници, почитуван председател на Совет и советници во Советот на градот Скопје и во Советите на Обштините во градот Скопје, почитувани културни, спортски и здравствени работници, почитувани ветерани, почитувани членови на Унијата на млади сили на ВМРО ДПМН, Унијата на жени, председатели на општински комитети, на местни комитети на ВМРО ДПМН, почитувани коалициони партнери, почитувани гости и симпатизери на ВМРО ДПМН, почитувани дами и господа, почитувани присутни, дозволете ми најнапред да искажам мојата среќа и задоволство што денес сум заедно со вас и воедно да се заблагодарам на извршниот комитет, на централниот комитет и на председателот на ВМРО ДПМН господинот Никола Груевски за довербата која ми ја дадоа повторно да бидам кандидат за градоначалник на градот Скопје на престојните локални избори. Денес сакам да се заблагодарам и на владата на Република Македонија, и на председателот на владата, и на сите министри, и на генералниот секретар на владата за досегашната меѓусебна соработка на градот Скопје, но сакам да се заблагодарам и на опозицијата, која постојано ме мотивира да го направам Скопје град како што заслужува да биде. Ја користам оваа можност да ги повикам, да излезат на локалните избори, да кажат, да кажеме заедно што сме сработиле, да ги представиме своите програми пред граѓаните, па нека одлучат граѓаните кој повеќе заслужува да биде градоначалник на град Скопје. И сакам да ги потсетам дека ова се локални избори, ова не се парламентарни избори, да оставиме централните проблеми горе, да не ги мешаме со локалните. Во локалната самуправа нема многу политика, има градење, изградба, улици, водоводи, фекални канализации, нема многу политика. Затоа, господа опозиција, повелете, дојдете на локалните избори. За прв пат во 2009 година, од самостојувањето на Република Македонија, председателот на владата на Република Македонија и градоначалникот на градот Скопје се од иста политичка партија и резултатите се неизбежни и видливи во градот Скопје. Како роден скопјанец, Скопје го познава многу добро. Неговите предности, неговите недостатоци, неговите потреби, секојдневно живеам со проблемите на Скопје. На локалните избори во 2009 година ми ја дадовте довербата да бидам градоначалник на град Скопје. Тоа за мене беше голема чест, а воедно и одговорност да го исполнам ветеното. Затоа денес сакам да ви се заблагодарам и на вас, жителите на Скопје, бидејќи преку непосредна, директна комуникација со вас, ми помогнавте да ја добијам сликата за Скопје. На изборите во 2009 година настапив како кандидат на ВМРО ДПМН и Коалицијата за подобра Македонија со конкретна програма за реализација. Тој тренд го задржувам и денес. На изборите во 2013 година настапувам со идејна програма за подобрување на функционирањето на главниот град. Во изминативе 4 години, заедно со мојот тим, заедно со администрација на градот Скопје, заедно со обштините во градот Скопје и во соработка со владата на Република Македонија, реализиравме повеќе од 500 проекти кои ги ветивме во изборната програма во 2009 година. Работевме согласно концептот на ВМРО ДПМН, доследно и посветено, лојано и очетно, честно и домаќински во реализација на проектите ветени во изборната програма. Тие проекти произлегоа од вас, граѓаните на Скопје. Во изминатите 4 години, Советот на градот Скопје постојано ги поддржуваше иницијативите и предлозите на градот Скопје, кои беа во функција на реализација на ветените проекти. Ќе се заблагодарам на Советот за целокупната подршка и да потенцирам дека без подршка на Советот, реализацијата ќе беше многу потешка. Ако граѓаните ја даваат поддршката,
за градоначалник, природно е да ја дадат и поддршката за Советот, за да може сето она што сме го ветиле полесно да го реализираме. Сакам да ве подсетам на делата кои ги остави во градот Скопје за овој 4-годишен мандат. И денес стојам пред вас со гордо крената глава, бидејќи зад мене оставив реализирани проекти кои доволно говорат за мојата посветеност за Скопје. Во должина од 15.000 метри изградивме нови булевари и улици кои придонесоа за намалување на сообраќајниот метеж во главниот град. Ќе набројам само дел од нив. Булеварот Илинден, булеварот Србија, булеварот Свети Климент Охридски, Македонска војска, булевар Борис Трајковски, поранешна Првомајска, булевар Митрополит Теодоси Гологанов. Велат, храбрите среќата ги прати. Но соочувајќи се со фактот дека бегајќи од проблемите, тие само се зголемуваат и никако не се решаваат. На почетокот на мандатот воопшто не беше лесно. Кога започнав со реконструкција на и проширување на улицата Илинденска, од граѓаните кои живеат околу неа, имав напади, критики, обструкции. Но јас верував во себе, верував во проектот, верував дека незиното проширување ќе ги подобри условите на тие кои живеат околу неа, но и на тие кои што се движат по таа улица. Една година по изградбата на булеварот Илинден, во градскиот парк, ми приде еден пензионер и ми рече: «Трајановски, јас сум еден од тие кои те нападја и критикуваа, но сега гледам дека сум сгрешил. Затоа ти посакувам да продолжиш, ја имаш мојата доверба. За мене немаше поголем подарок од ова, да ја стекнеш довербата на граѓаните кои предходно те критикувале. Ќе продолжиме така». Изградивме два кружни тека во Обштината Ѓорче Петров, на булеварот Ѓорче Петров и кај црквата Свети Петар и Павле. Изградивме кружен тек во Обштина Бутел, на улицата Боцина Иванова. Изградивме турбо кружен тек на булеварот Митрополит Теодосиј Гологанов, кој што беше црна точка во градот Скопје. Се гради кружен тек и на улицата Лазо Трповски, на границата меѓу Обштина Бутел и Обштина Чаир. Ќе продолжиме и понатака со тој тренд. Реконструиравме 22.000 метри коловоз, и тоа на булеварите Јане Сандански, Партизански одреди, Кузбен Јосифовски Питу, Филип II Македонски, Даме Груев, булевар ВМРО, Козле, Радишанска, улица Самуилова, Благоја Стевковски, Иван Козаров, улица Пелагонија, Кемал Сефула, Ферид Барам и многу други да не ги набројувам. Сите овие се изградени во овој 4-годишен мандат. Изградивме и рурелско-велосипедска патека на левиот брег на реката Вардар, од аеродром до Александар Палас, и ја направивме левата страна иста со десната, онака како што ветивме на почетокот на 2009 година. Изградивме нови фекални атмосферски канализации, како што е фекалниот колектор во Лисиче, кај Тодор Чангов, фекалниот колектор во Чент, од Ченто до Вардар и во другите општини. После 50 години изградивме мост на реката Вардар, кој ги поврзува општините Ѓорче Петров и општината Сарај. Изградивме мости на реката Серава. Ги обновивме фасадите во централното градско подрачје, на Пелистер, на Макпримат, на Трент. Ќе продолжиме и понатака да ги уредуваме фасадите во централното градско подрачје. Ќе го смениме ликот на градот Скопје во многу поубав лик. Обезбедивме нови 1500 паркинг места, а наскоро со новите катни гаражи ќе обезбедиме вкупно 2500 паркинг места во централното градско подрачје. Во 2009 година јавните предпријатија ги наследив со долгови со вредност од 15 милиони евра, блокирани сметки, неисплатени плати, неплатени долгови, неопремени со машини и возила, а за тоа изгубена доверба кај граѓаните. Што направивме? Ги намаливме и репрограмиравме долговите, притоа благодарност до владата и до парламентот на Република Македонија. Ги опремивме со возила и механизација и ги направивме финансиски стабилни и ја вративме довербата на граѓаните во јавните предпријатија на градот Скопје. Накратко ќе кажам само дело тоа.
На почетокот на мојот мандат, јавното предпријатие Комунална хигиена располагаше со само 6 стари возила постари од 25 години, со кои го обслужуваше целиот град. Или поточно, сметот се собираше со едно возило на 100.000 жители, како градот битело да има само едно возило. Во последните 4 години набавивме 57 нови камиони и возила за подигање на сметот, со што Скопје го направивме чист град. Се сак така да што сметот се собира и во најодалечените делови на градот Скопје, а претходно се собираше само во урбаниот дел. Нема семејство кај што сега не се собира сметот. Дополнително, поделивме 60.000 канти на смет за сите оние кои што живеат во индивидуалните семејства. Така, градот Скопје сега е почист и е вратена довербата кај граѓаните во јавното предпријатие Комунална хигиена. Јавното предпријатие Паркови зеленило го подновиме со 40 машини и возила. Нови машини и асфалтна база доби јавното предпријатие улици и патишта. Вложуваме и во депонијата Дрисла и со јавно-приватно партнерство. Донесуваме приватен инвеститор кој треба да инвестира околу 70 милиони евра и заедно со владата Република Македонија набавивме и нова опрема за противпожарната бригада. Добивме на вистина значајна подршка од владата на Република Македонија за обнова на возниот парк на јавното сообраќајно предпријатие, кој се обнови со вкупно 312 нови автобуси, така да скопјани сега можат да се возат во нови, модерни, климатизирани, точни и брзи автобуси. Председателе, ви благодарам за донацијата и за помошта на јавното сообраќајно предпријатие за овие автобуси. Градот Скопје потроши 80 милиони денари за реконструкција во 21 средно училиште. Се реконструираа кровови, тоалети и подови. Се заменуваа прозорци и врати, клупи и столици, со што се подобриа условите во училиштата. Работевме и на подигањето на степенот на образование. Во областта на социјалната заштита набавивме 3 возила за потребите на лица со потешка инвалидност. Донинавме 2 апарати за дијализа за бубрежно болните пациенти. Во средното училиште Михајло Пупин поставивме лифтовска платформа за лица кои што се движат со помошна количка. Нашите повозрастни граѓани добија можност бесплатно да се возат во автобусите на ЈСП во вторник, во петок и во сабота, а ќе разгледаме можноста и секој ден да се возат во автобусите на ЈСП. Отворивме Центар за бездомници во Момин поток. Континирано вложуваме во културните институции и манифестации на градот Скопје. Ја збогативме културната понуда на Скопје, за да денес граѓаните на Скопје можат да одат во реконструиран детски културен центар, младенски културен центар, кино Милениум и да гледаат 3D проекции. Не ја заборавивме ниту старата Скопска чаршија, една од најстарите и најдобри чаршии на Балканот. Поставивме улично осветлување во сите улици на чаршијата со стилизирани канделабри. Секоја година организираме многу културни манифестации во старата Скопска чаршија, заедно со Министерството за култура, со Музеот на град Скопје, со Културно-информативниот центар, заедно со Општина Центар, заедно со Општина Чаир. Ќе го споделам моето задоволство со вас и среќа што градот придонесе за заживување на старата Скопска чаршија и враќање на луѓето во неа. Нема тука да запребе. Ќе продолжиме и понатаму да ги враќаме луѓето во старата Скопска чаршија со нови содржини и со нови инвестиции. Посветено работевме на проекти поврзани со гасификација и енергетска ефикасност во градот Скопје. Гасифицировавме 2 средни училишта, гимназијата Ѓорѓе Димитров и Здравко Цветковски. Ќе продолжиме и понатака со гасификација на средните училишта. Работевме на подршка и на развој на училишниот и масовниот спорт. Организиравме многу спортски напревари и манифестации. Ја вративме гордоста на најтрофениот клуб во Република Македонија, на ФК Вардар.
Работевме на создавање на клима за инвестиции, на привлекување на инвеститори, на поддршка на индустријските зони, Момин поток, Визбегово, Пинтија, Железара, Металски завод Тито, сето тоа во функција на отварање на работни места. За прв пат еден градоначалник во еден мандат реализирал проекти во сите општини од градот Скопје, независно од политичката партија на нивните градоначалници, независно од мнозинството на етничката приспасност, независно дали се урбани или рурални, дали се околу центар или на периферија. Инвестиравме во Сарај, во Ѓорче Петров, во Карпош, во Центар, во Кисела вода, во Аеродром, во Газибаба, во Чаир, во Бутел, во Шуто Ризари. Се разбира сето тоа во тесна соработка со градоначалниците на општините и со местните заедници и граѓаните на сите 10 општини во градот Скопје. Сите овие се дела кои ги ветив во 2009 година, која ми ја дадовте вашата доверба. Бидејќи заедно можеме повеќе, сведоци сме на резултати сега. Велат, плановите во глава може да имате многу, но тие се важни само тогаш кога ќе се реализираат. Ние успеавме да реализираме голем дел од нив. Драги сограѓани, денеска можам да ви ветам дека со вашата подршка и со мојата љубов и посветеност кон работата, Скопје ќе продолжи да се развива. Скопје ќе стане град со кој целата наша татковина ќе се гордее. Скопје ќе стане вистинска метропола. Многу реализирани дела стојат позади мене, но не сакам мојата работа да застане тука. За Скопје има уште многу проекти, уште многу капитални дела, опишани во мојата програма за наредните локални избори 2013 и 2017 година. Програма која работиме заедно со вас, граѓаните на градот Скопје. Освен развиена инфраструктура, Скопје сакам да го видам и како град на културата, град на уметноста, кај ќе се промовира уметноста, град кој ќе биде пример дека секој аспект од живењето на еден човек може да се запази. Сакам Скопје да биде еколошки град и се трудам тоа да го забележите и вие. Енергетски ефикасен, со многу инвестиции, сакам Скопје да зрачи со чистота, со позитивна енергија, да зрачи со насмевки на лицата на децата, на возрастните, на пензионерите. Јас немам конкретна целна група на која ќе наменам изборната програма. Мојата целна група се сите жители на Скопје, жителите на Скопје. Сакам подеднакво да бидат задоволни од градот Скопје, вклучувајќи ги и посетителите и туристите. Туристите сакам и тие да се чувствуваат како да се дома. Како и досега, така и понатаму, ќе ги промовирам моралните вредности на ВМРО ДПМНЕ и коалицијата за подобра Македонија. Семејство, честност, работа, мултиетничко општество, во кое сите заедно ќе вложиме енергија да го развиваме Скопје, нашето Скопје. Град Скопје е град со визија. Вратите на градската управа секогаш беа отворени за сите граѓани, без разлика на возраста, полот, националноста, верската определба. За мене сите граѓани се подеднакво важни. За мене огромна е честа да бидам кандидат за градоначалник на ВМРО ДПМНЕ, политичка партија која со своите вредности и реформи реализира и илјадници проекти со цел подобрување на животот на Република Македонија и во градот Скопје. И чест ми е што и јас лично бев дел од реализацијата на тие проекти. Денес сум пред вас да ја побарам повторно вашата доверба за нови дела, дела кои за мене представуваат вистински предизвик. Мотивот, повторпат, да го прифатам предизвикот, да бидам кандидат за градоначалник на градот Скопје и во наредниот 4-годишен период е заедно да го завршиме започнатото и заедно да продолжиме напред во реализација на нови капитални објекти и проекти, од кои ќе наведам само некој кој што сметам дека се стратешки за градот Скопје. Ќе ја побарам вашата доверба
за нова подземна сообраќајница од владата на Република Македонија до новата железничка станица. Ќе ја побарам вашата доверба за булеварско решение на трета македонска бригада во аеродром, за нов луна парк во Скопје, за ски центар на Водно, за подземна сообраќајница позади Рамствор со два кружни тока кај Нова Македонија и кај Кочо Рацин, за продолжување на партизански одреди за црквата Свети Петар и Павле со кружен тек на почетокот на партизанска, за булевар Христијан Тодоровски Карпош, за центар и контрола и управување на сообраќај, за нов водовод во Шуто Ризари, за нов водовод во Ченто Стајковци Сингрич и Џиково, за нови фекални колектори, за дела во сите општини на градот Скопје. Почитувани мои сограѓани, ова се само дел од моите дела со кои ќе ја барам вашата доверба. Како и досега, ќе работам напорно и посветено и нема да застанам во намерата Скопје да стане убаво и поудобно место за живеење. Ја барам вашата доверба за победа во прв круг и мнозинство советници во Советот. Тоа ќе биде гаранција за исполнување на ветеното. Со нови дела за нов напредок, со нови дела за подобро Скопје, за мнозинство во Советот, за победа во првиот круг за Скопје, да живее ВМРО ДПМНЕ, да живее Скопје, да живее Република Македонија, да сте живи и здрави!